по сенката на Яворот. Во родното ми ново село, спроти плочата на дарот Божи и закоравениот дух на Дератко, удрија темени на нова црква Свети Димитрија. Ги осветија на припек по силни дождови и поплави по калдрмите. Темени поставија во сенката на Јаврот до реката од крв избистрена. Го исекоа стеблото на децата, гранките на врапчињата и ластовичките. Го искасапија горењето со жилки, што цицаат жешка вода од лъджите. Во сенката на Јаврот дамоко копаа. Глас на дете од копа, во реката го удавија, а реката е мост меѓу Јаворот и лъжите, меѓу децата и извор жешка вода, што истекува по тајни канани на куките, па ги лечи раните на болните, ги јуначи новородените, ги закрепнува остарените. Удрија темели на нова црква, на припек без лек на ште срце. Во сенката на Јаворот дете пребледе, луѓе испопагаа, се исподавија во брновите на тенката сенка. До ладната сенка на дрвото сончеви темени удираа, лисето на Јаворот умираа. Жени и деца се собираа, со огрото свеки гореа за вода. Во обрачот на сенката стариот Јавор Пеплоса изгоре во собствената сенка. Најпосле од пепелта птица воскресна влезе низ тунелот на сенката и со глас на ангел благослов даде. Соколај ми ви, браќа, што ставате темени за градба на нов дом и нова црква во родното ми ново село. Професорот Блаже Китанов е роден 1952 година во Штип, каде што завршува основно и средно гимназиско образование. Во периодот од 1971 до 1975 година е студент на Филолошкиот факултет во Скопје на групата за историја на книжевностите на народите и народностите на СФРЈ и македонски јазик, каде што и дипломира. На истиот факултет во 1984 година ја одбранил магистерската теза поезијата на Матеја Матевски, а 1994 година ја одбранил докторската дисертација Ацо Шопов «Живот и дело» и се стекнува со титулата доктор по филолошки науки. Работното искуство на професорот Китано започнува во 1975 година, кога се вработил во Работничкиот универзитет во Штип, а од 1976 година до 1978 е соработник во Центарот за информација и пропаганда при модната конфекција Астибо. Во 1979 е избран за професор на тогашната педагошка академија. Доктор Блаже Китанов е еден од петте професори кои учествуваат во основањето на педагошкиот факултет Гоце Делчев во 1995 година, кога педагошката академија прераснува во факултет. Во 2001 година е избран, а во 2005 е реизбран за редовен професор по предметите методика на наставата по македонски јазик, литература за деца, македонски јазик со култура на изразувањето и историја на педагошките и на одел за одаленска настава и на одел за предучилишно воспитување.
Автор е на повеќе од 100 научни труда, учебници и прирачници од областта на јазикот, литературата и методиката, автор е на 2 поетски книги и на 12 книги есеи, беседи и книжевни критики. Професор Китанов бил раководител на студиските групи на Академијата, а бил продекан од 1997 до 2001 година. За декан на Педагошкиот факултет е избран во два последователни мандата од 2001 до 2009 година. Китанов е основач на списанието за педагошка теорија и практика воспитание и на првиот зборник на трудови. Исто така подписник е и на првиот договор за меѓународна соработка на Педагошкиот факултет. Професорот Блаже Китанов има реализирано повеќе студиски престои во странство, меѓу кои во Колеџот Линколн, Велика Британија, 1996 и 2000 година. Учествува на поетскиот фестивал во Калуир и Кир во Франција. Професорот Китанов во 1999 година одржал низа предавања пред професорите и студентите на Институтот за формирање на учители во Академијата во Лион и во Институтот за формирање на учители во Гренобл во Франција на француски јазик на тема «Првите творби на Ацо Шопов». Во 2000 година има устно излагање на тркалесна маса на поетскиот фестивал во Калуир и Кир во Франција под наслов «Три естетски линии во современата македонска поезија» за поезијата на Михаил Ренджов, Цветковски и Славе Димовски. Во 2003 година предава на постдипломските студии на Педагошкиот факултет во Пловдив во Република Бугарија. За својата долгогодишна работа и придонес во образованието и науката, на 10 април 2015-та е прогласен за почесен професор на Московскиот социјално-педагошки институт во Руската Федерација. Војно Македонски на Гоце Делчев. Ти ја познаваш тајната на времето и моките на зборот македонски, но куршумот ја расече камата твоја и пејзажот се претвори во крв. Знаеш ли дека пролетни бои ти чуваме зародени од твојата мисла срцелјубна, но очите ни се веќе преполнети од молни во шумите изгорени. Војно Македонски, разгори го жарот од пепелта и пејни со знамена градите, сонцето да не зборува во огнот. Разгрни ја пепелта за земјина и стрелај возницата на небото, а ние со Македонија во тебе ќе брануваме. Задоволство ми беше, почитуван професоре, да бидете мој колега изминатите 25 години. Ви посакувам среќно пензионирање, се надевам на идна наша соработка и ви посакувам многу убави мигови со вашето семејство. Наследството кое што го оставаат некои луѓе е значајно, дотолку значајно, што трае и во нивното отсуство. Затоа, драг професоре Блаже Китанов, наследството кое што го оставивте, како лично, така и професионално, ќе трае долго на Факултетот за образовни науки. Вие сте вградени во темелите на оваа институција. Вие ги променивте животите и на личен и на професионален план на многу луѓе. Ви се заблагодарувам и посакувам среќно пензионирање. Чест и задоволство ми беше да бидам и ваш студент и ваш колега во овој колектив. За секојаш ќе ве памтам по зборовите да бидеш учител, треба да имаш образ. Вашите предавања траја најдолго и беа, можам да кажам, едни од поинтересните предавања во кои што секогаш знаевте кога да учите, кога да пренесете знање, кога да раскажете анекдота и да не развеселите како студенти.
Задоволството да се работи со професорот Китанов е огромно и се надевам обострано. Му посакувам среќно пензионирање и долг и плоден пензионерски живот. Да сте живи и здрави. Пензијата не е суспензија, животот почнува сега. Професорот Китанов го запознав најпрвен како студент, но можеби неговото вистинско запознавање беше кога станавме колеги на педагошкиот факултет. Оно што можеби никогаш јас нема да го заборавам во животот е неговиот совет на патот на постанувањето професор, дека патот можеби започнува на факултетот, но отвореноста и посетувањето на другите места во светот, на другото искуство кое што можеби не се наоѓа тука, но може да се препознае, да се искористи од сите места кои што ќе ги посетиме како професори и ќе се вратиме да ги пренесеме на нашите студенти на нашиот факултет. Професор Китанов, ви посакувам успешни пензионерски денови и овој факултет ќе биде секогаш отворен за вас.